Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во програмата Радио што се гледа. И денеска посветена на уписите во средните училишта во Прилеп за тоа што нудат во однос на сектори, профили, занимања, насоки, професии кои што се барани на пазарот на трудот, односно денеска разговараме за СЕУНА што го нуди средното општинско училиште Ѓорче Петров Прилеп. Оно што е најавено е дека предвидено е во прва година да се запишат 322 ученици во 10 паралелки со настава на македонски јазик според наставни планови и програми, но како што сите знаеме, средното општинско училиште Ѓорче Петров или познато од порано од историјата како медицинско училиште, навистина е средношколски центар со реноме, од каде што излегле навистина видни личности кои што оставиле трага во историјата на градот и на Македонија. Со нас тука се три професорки и една ученичка, и тоа Јулијана Поповска, сектор текстил, кожа и слични производи, Виолета Николовска, професор во сектор геологија, рударство и металургија, Венера Николова Мишачковска, сектор здравствена струка, фармацевски техничар, и исто така Ивана Коцеска, во четврта година, наредната учебна година, ќе се запише за фармацевски техничар. Добро ни дојдовте кај нас во студиото. Се надеваме дека денешниот разговор ќе поттикне одредени ученици, девет одделенци, кои што се уште се двоумат, која струка да ја одберат или кој сектор да го одберат, заради тоа што навистина има широка лепеза од избор и покрај тоа што има и дуално образование, исто така и во средното општинско училиште Ѓорче Петров, можеби некој ќе се заинтересира за одредени струки кои што навистина се барани и платени на пазарот на трудот, како што се струките кои што ги има во вашето училиште. Но да започнеме од она што јас сметам дека е најинтересно, затоа што Прилеп е истакнат по тоа што има текстилни фабрики, исто така е познат и како рударски град. Најпрво да кажеме нешто повеќе за сектор текстил, кожа и слични производи. Зошто би бил овој сектор атрактивен за учениците кои што еве се двоумат каде да се запишат и што да одберат во таа лепеза на профили и струки во Прилеп? Добар ден. Најпрво ни благодариме на поканата и да можеме сите наши гледишта и можности што можеме да му ги понудиме на девет одделенците да ги презентираме овде кај вас за нив. Во секторот текстил, кожа и слични производи имаме две многу атрактивни насоки или два профили: техничар за изработка на облека и техничар за моделирање на облека. Овие два профили се во една паралелка и имаме можност да запишеме 25 ученици. Учениците треба да имаат минимум 45 бодови. Нешто што е исто така значајно и атрактивно во овие моменти е тоа што е дуална паралелка. Што значи тоа да е дуална паралелка? Значи дека учениците имаат зголемен број на часови на практична обука во компанији на реално работно место. И исто така, учениците кои што ќе се запишат во оваа струка како дуална паралелка се нудат стипендии од 3.500 денари месечно, 9 месеци во годината за сите ученици кои што ќе имаат успех 3.00. Дуалните паралелки се во соработка со компанији. Ние соработуваме со Конфиангел компанија, Кули конфекција и Хатра моментално. Учениците таму реализираат учење преку работа кај работодавач, исто така и феријална пракса. Ова е една од можностите кои што ги нуди оваа струка. Значи, учениците по завршувањето на образованието, а оваа струка е со 4-годишно трајање, да се вработат во некоја од компаниите. Таа е нивната прва можност. Компаниите ги обучуваат учениците согласно нивните потреби и понатаму ги вработуваат да бидат нивни оператори. Меѓутоа, оваа струка е доста атрактивна затоа што учениците можат да работат и самостојно.
Значи, во текот на 4-годишното образование, преку вон наставни активности, ние кај учениците развиваме и предприемачки вештини. Исто така имаат и предмет, значи бизнес и предприемништво, за самостојно да отворат своји шивачки салони, модни кујки, да изработуваат облека, модни додатоци или било какви текстилни производи. Значи, ученикот таму каде што ќе се пронајде, може самиот да се реализира во тој дел. Исто така, бидејќи е 4-годишно образование, можностите од ова струка се и за понатамошно дообразување на учениците во однос на запишување на факултети и академии кои што се поврзани со техничкото образование, како технолошките факултети за дизайн, за текстилно инженерство, а исто така и факултетите за моден дизайн. Значи, имаме една широка лепеза можности кои што произлегуваат од ова струка, а учениците можат да ги искористат според нивните способности, нивната желба, што понатаму сакаат да бидат. Предпоставувам дека овој сектор мора да има и одредена креативност, значи нуди можност за учениците да ги исполнат тие барања, но и секако треба да има некаков талент во однос на креативноста за да можат да ги искажат своите афинитети. Неодамна имавте и модна ревија, беше навистина многу интересна и мило ми е заради тоа. Колку кај учениците е интересен овој сектор, бидејќи кога ќе се рече текстил, веднаш се мисли на тоа дека еве јас ќе бидам шивач, но дали е така? Не е така, учениците тоа го согледуваат кога ќе дојдат во нашите клупи. Тогаш ја согледуваат всушност целината која што се формира, бидејќи учениците учат од ги изучуваат најпрвин текстилните суровини, па изучуваат текстилно-кожарски материјали, значи начинот на кој се формира ткаенина. Значи, на тој начин ги изучуваат структурите на текстилните материјали за да можат понатаму да прават правилен избор при реализација и изработка на нивните модни креации или нивните модни визии кои што ги имаат. Потребна е креативност и талент, меѓутоа доволно е да се сака. Значи, ние сме тука за да ги развиваме сите тие креативности, затоа што креативност има во секое дете. Ние сме тука да ги поттикнеме, исто така да научат, затоа што креативноста колку повеќе се троши, толку повеќе се создава кај учениците. На тој начин учениците изработуваат модни илустрации или нивните дизајни и замисли за каква облика би сакале да носат или да создадат или некаков бренд ги пренесуваат на хартија најпрви. Согласно процесот кој што е потребен за изработка на облека, учениците понатаму преминуваат во формирање на технички скици, описот на моделите, конструирање и моделирање на облека, кој што е доста актуелно и е дефицитарно, значи и во нашите компании, меѓутоа и во светски рамки, значи моделарите или конструкторите на облека се дефицитарни. И исто така, значи е многу актуелно во моментов и во модната индустрија е дигиталниот моден дизајн. Значи скиците, модните скици, учениците можат да ги изработуваат и дигитално и на своите телефони и на компјутери. Предпоставувам сега може да ја користат и вештачката интелигенција и на таков начин така, да си го лиснат тој процес. Технологијата како што оди напред во сите сектори, така оди и во овој сектор. Значи, и во изработката на облека, во конфекциите, технологијата е на високо ниво. Значи, работникот само ја следи работата на машината. Значи, и дава инструкции на машината што треба да изработи. Така да учениците од нивните идеи, модни идеи, на крај стасуваат до, научуваат до целосна изработка на секој предмет на обликување и негова доработка. Значи, до продажба, до готово парче, до готов так. Производ. Рековме дека Прилеп е познат како град на текстилот, но и град на мермерот. Неодамна излезе еден податок дека на 30 концесионери за искупување на разни видови на руда, најчесто тоа е мермер, ги има во регионот на Прилеп. Занимања кои што се поврзани со
рударството секако се изучуваат и во Средното општинско училиште Ѓорче Петров. Колку сега рударството е атрактивна професија или кога ќе се рече рударство, тоа се подразбира некоја тешка работа, но дали е така, што се изучува во секторот геологија, рударство и металургија? Добар ден од мене. Точно така, прилепе градот на Мермерот, имаме многу концесии во нашиот град, претежно на неметалични минерални суровини, значи нашиот град изобилува со нив. Работна рака е потребна за рудниците, меѓутоа рударството не е само работа во рудник. Тоа треба и децата да го знаат, да знаат што се учи во нашиот сектор, геологија, рударство и металургија. Во нашиот сектор имаме два профили или две квалификации. Тоа е геолошко-рударски техничар, кој што е од 4 годишно трајање, за него се потребни 45 поени. И раковач со рударски машини, кој што е со 3 годишно трајање, и за него се потребни 30 поени. Првата квалификација, геолошко-рударски техничар, е дуална паралелка, како што каже и колешката, дуалната паралелка е паралелка со зголемен фонд на часови по практична настава, кои што се одвиваат во реални услови, односно во компанија. И учениците кои што ќе се запишат во овие паралелки, подпомогнати од Министерство за образование, земат стипендија од 3500 денари. Рударството, јас така велам стално и на децава, било, значи од почетокот на човештвото, е и ќе биде. Значи, колку и да зема замав сега зелената економија, нели, да сме сведоци на сето тоа, меѓутоа, светските проценки се дека производството на бакарки се зголемува за 150% во наредните, односно до 2050 година. Зошто е тоа така? Па ние да направиме ветерни турбини, значи користиме обновливи извори на енергија, меѓутоа за да ги искористиме нив, ние треба да направиме соларни панели, треба да направиме ветерни турбини, треба да направиме електричните автомобили за прочистување на вода и многу-многу други работи, ние треба да користиме бакар и многу други минерални суровини. Значи, ние, колку и да се противиме на се, значи, рударството мора да постои за ние да функционираме и да имаме сета технологија која што не обкружува, нели, нас и да функционираме така како што функционираме. Колку се користи таа модерна технологија во рударството, металургијата и што учат учениците во смисла на тоа, еве, од тие практични вештини да им се пренесе за да се знае дека овие образовни профили не се такви какви што изгледа според насловот на секторот. Точно така. Значи, се изучува од почеток, да кажеме, значи, се изучуваат физички и хемиски особини на минералите и на карпите. Значи, тргнуваме од тоа, бои, тврдина и така натаму. На кој начин се обработуваат, каде ги има, зашто се употребуваат. Понатаму, значи, одиме со појавите, геолошките појави кои што не обкружуваат нас. Значи, еве куклица, може би сме пошлеме, може би не, меѓутоа тоа е во Кратово, еден природен споменик на тоа што направиле надворешните геолошки сили, а сепак нешто интересно, поврзано нели со некои митови и легенди, меѓутоа сето тоа е резултат на геолошките појави, а ние сето тоа го изучуваме. Значи, ние почнуваме од почеток изучување на планетата Земја, сите сили и процеси кои што се случуваат на нашата планета, па доаѓаме до минералите, до карпите, значи почнуваме од геологијата, па понатаму, значи, со излегување на терен, барање, проучување на минералите и на карпите, одредување на нивните особини, мерење со геолошки компас, правец, елементи на пат, потоа цртање на карти, на геолошки профили, значи сето тоа го прават учениците. Понатаму доаѓаме, значи, овој сектор е истражување и експлоатација. Значи, за да имаме не експлоатација, мора да имаме истражување. Значи, прво одиме со геологијата, истражувањето, добивање нели на податоци и потоа рударството е веќе одредување на овој начинот кој што се користи за да се експлоатира или народно да се вади таа минерална суровина и да дојде нели до
овој корисникот. Сега не металите, малку преработката е поинаква, металите е поинаква, меѓутоа ние учиме овде се, бидејќи Македонија нели имаме и металични рудници за метали, имаме и рудници за овој неметали. Како што каже колешката, како технологијата напредува во се, така напредува и во рударството и баш со децата кога ќе одиме прв пат нели на практична настава и тие вака гледат и велат кај се луѓето. Значи се зачудени дека нема луѓе. Значи луѓето се во машините. Машините се нови, дигитализирани, ладење, греење. Значи на работниците ме обезбедено се колку што може нели во надворешни услови за да имаат удобни и безбедни услови за работа. Бидејќи сепак ние во сето ова што го учиме, значи за истражувањето и за експлоатацијата, овде имаме ние предмет кај што учиме заштита на животна и на работна средина. Значи ние учиме како да експлоатираме, но да немаме ниту некаква штета ниту на околината, ниту по здравјето на луѓето. Значи, кои се безбедностните мерки кои што се преземаат и за луѓето, и за животната средина? Сигурно соработувате со одредени компании, има веќе практична настава, ферјална пракса во точно, однос на тој сектор? Да. Во моментов, со дуалната паралелка, соработуваме со компанијата Фимар Балкан, значи тоа е во околината на Прилеп. Та компанија ни излезе во пресрет и многу сме благодарни за тоа. Учениците одат на учење преку работа кај работодавач, значи сите години одиме таму. И феријалната практика се одвива таму. Значи за учениците во компанијата е обезбеден оброк за време нели на практичната настава, обезбеден е превоз нели од училиштето до овој самата компанија каде што одиме и нормално значи тие се заинтересирани да вработат деца кои што нели сакаат ќе покажат интерес за да работат нели на тие работни места. Значи, пак ќе се навратам, се е компјутеризирано. Човекот е овде само да наблюдува, да даде команда дека треба да почне да се работи, да се помести нешто. Значи, дампери, камиони, значи, апсолутно сето е механизирано. Рачна работа и чекан крчење на камен, тоа завршило, не знам, многу одамна. Значи веќе не постои такво нешто. Во било кој рудник сме биле ние во подземни рудници, бидејќи во Македонија имаме нели подземни рудници во Саса, Македонска Комбеница, Злетово пробиште. Меѓутоа толку е сето веќе технологијата напредната, дигитализирано, што навистина машините си го работат своето. Луѓето се овде, нормално е потребно нели и да дадат команда, да ја упатат машината, да ја наместат машината каде што треба за да почне да се работи. И нормално другиот бенефит за учениците, платите, нели сите знаеме, во овој сектор се многу повисоки за разлика од останатите сектори, дефицитарен е, значи рековме имаме повеќе рудници, се бараат луѓе, значи некако техничари само туку се барат и значи оператори на овие рударските машини и не само во рударството, значи тие можат да работат и во градежништвото, значи со нашата диплома можат да бидат и во тој сектор, можат да бидат бидејќи ние овде ја изучуваме и хидрогеологијата, подземните води, значи можат да работат и нели во компании кои што вршат истраги и дупчења на подземни води, а знаеме без водата нели нема овој ништо, можат во геолошки завод, реков пак ќе се навраќам цртање карти, профили и така натаму. Можат нели да се вработат веднаш по завршувањето на средното образование, меѓутоа можат да продолжат и во високообразовните институции, на пример, еве нас најсроден ни е факултетот за природни и технички науки во Штип, кај што се изучува геологијата и рударството, но исто така можат и самостојни работилници, така да ги кажам, да се отворат сечење на камен, полирање за правење на ентериери, екстериери, значи тоа е исто така доходовна работа и убава работа, како за нечески, да. Исто така, реков, ги изучуваме минералите, ние метали, значи буквално се, кој е по-креативен, по-заинтересиран да научи нешто повеќе, значи може и да си прави и накид. Значи може и со тоа да се занимава. Значи, бидејќи ги знаеме местата каде има, знаеме да препознаеме што е нели вистинско природно, што е направено од стакленци или било што.
И, например, може со обработка, веќе ги знаеме особините, знаеме на кој начин да се полира, во кој правец и така натам и да се занимава со изработка на веќе. Широк дијапазон на можност да се нуди. Точно така. А оно што го реков те беше интересно во однос на тоа дека луѓето, се помалку луѓе има работници на местата каде што се ископува руда и не е толку трудоинтензивна дејност како што била предходно во историјата, но за разлика од тој сектор пак, здравствениот сектор е единствен каде што навистина се потребни луѓе, бидејќи луѓето треба да... Не може да ги замени. Така, машините не може да ги заменат и се потребни и како медицински сестри, особено како лекари, специјалисти, она што во моментов во цела Македонија не достига, а токму тој сектор е застапен во Ѓорче Петров и навистина се продуцираат кадри кои што се квалитетни и кои што ќе бидат за нас на услуга, а исто така имаат можност и да го продолжат своето образование во некои од високообразовните институции. Кажете нешто повеќе за овој сектор, каде се обавува праксата, каков интерес, отверувам дека има голем интерес, бидејќи навистина има реноме училиштето како институција која што продуцира квалитетни кадри. Здравствената струка, значи опаѓа таа три профили: медицинска сестра, физиотерапевски техничар и фармацевски техничар. За медицинска сестра оваа година ќе запишиме две паралелки, а за физиотерапевски техничар и за фармацевски техничар само една паралелка. Учениците праксата ја убавуваат на училиште и во болниците, а фармацевските техничари во аптеките. Значи, со голем дел од аптеките од градот имаме склучено договори за да може тие да ја обавуваат нивната пракса по предметот учење преку работа кај работодавач, а исто така и феријалната практика. Медицинските сестри, физиотерапевските техничари, праксата се обавуваат на болница. Така. Во однос на тој практичниот дел, значи, обезбедени се оптимални услови за да се обезбедува праксата и да учат учениците преку работа и она што ги очекува понатаму. Но исто така, училиштето има и уште два сектори, кои што се чинам едниот сектор е лични услуги, исто така и интересен сектор, затоа што при посетата на училиштето на отворениот ден, навистина тие беа најинтересни ученици кои што представуваа, зборувам за фризерки, да, привлекуваат внимание. И јас би рекла, баш насочено кон идни предприемачи, бидејќи само на таков начин преку развивање на тие креативни, лични вештини што ги имаат, што ги поседуваат тие, можат да се поттикнат, да бидат идни предприемачи. Да кажеме нешто повеќе во однос на тој дел. Значи, во секторот лични услуги, исто така да се пофалиме дека имаме и вистина ученици што излегле и во градов се, значи, како покажани, например, фризери, шминкери и така натаки. Два профили тој офеќа, едниот е техничар за козметичка нега и убавина, а другиот е фризер. И овие ученици и тие, значи праксата ја обавуваат прва година на училиште, после втора година и тие имаат пракса директно, значи во козметички салони, во фризерски салони. И по завршувањето, например, на ова нови профил, може да почнат одма да работат, доколку се разбира, постојат креативни идеи, како што кажавте вие, кај млади ви заинтересираности. Имате исто така и козметички салон, салон за фризерски салон? Да, во училиштето имаме фризерски салон, имаме козметички салон и тоа. Одлично, значи оптимални услови за развој на вештините кои што ги имаат, ги поседуваат учениците или за поттикнување пак за одредени вештини. Чинам дека сите сектори ги офативме. Не, уште дрвопреработувачката. Во однос на тој дел, знам дека може би не е доволно атрактивен кај учениците, но вреди да се напомене дека, рековме, за најчиите, оние кои што денес се најбарани на пазарот на трудот, токму се произведуваат во овој сектор. Што им нуди училиштето на девет одделенците за да можат да се запишат и дали има, да речеме, практична настава во однос на тој дел, што можат понатаму како профили да се очекува да бидат за нечиите, бидејќи тешко е да се најде денеска за нечија.
И во овој профил, значи, практична настава има, учење преку работа кај работодавач и феријална пракса има исто така. Соработуваат и тие со компанији, сега точно името не Убав дом. Го знаеме, Убав да, дом, Убав. Да, е така, значи, децата одат таму на практична настава. Значи, по завршувањето може од собствен дуќан да се отворат, рековме, значи, мебелот и тој, како и рударството, јас да се навратам, така и мебелот е нешто без што не можеме, така, секојаш ќе ни биде потребен мајстор, што ќе ни направи убава маса, убав плакар и така натам. 4 годишно трајање е и овој профил, 45 поени за запишување, исто така интересен, атрактивен, веројатно и тие да пак како и кај нас нацртна геометрија, значи техничко цртање мора да знаат да цртаат, да прават, да осмислуваат идеи, од идеја до крајен производ. Одлично. Ивана Коцеска, четврта година ќе биде сега, изучува фармацевски техничар, струка која што е многу варана. Зошто токму се запиша за да бидеш иден фармацевски техничар? Што те привлекува кон ова занимање? Дали би продолжила со работа по завршувањето на средното или пак ете ќе отвориш или свој бизнес или на факултет? Па и овој профил, како и други здравствени профили, е многу битен во здравството, фармацијата, опофаќа голем дел од здравството и исто така, во текот на изучувањето, јас сум многу задоволна од ова училиште, бидејќи ни нуди пред се практична работа и исто така, после завршувањето на секоја година, имаме феријална пракса во лето, а во текот на учебната година имаме и сега веќе во трета година имавме и учење преку работа кај работодавач. Исто така имаме добро време на лабораторија каде што изведуваме практични вежби таму. Колку си задоволна од сето тоа што го научи во овие изминати 3 години? Дали нешто не достига за да можеме да им кажеме и на професорките за да пренесат, за да училиштето и понатаму да се развива и да напредува? Па, јас сум многу задоволна, бидејќи и лабораторијата е добро време на исто така може многу да се научи преку тоа што одиме во аптеките, гледаме како оди работата и дека ова струка е многу битна во здравството, се запознаваме со аптеката, како е, како здравствена установа. Дали тоа значи дека ќе продолжиш на факултет? Видејќи гледам дека со кој жар тоа го кажуваш и сметам дека професијата ти лежи. Па, има време уште за размислување, че размислам, фармацевскиот факултет е добар факултет кој што сепак нуди многу можности, можеш и да работиш во аптека, можеш и да се отвориш своја аптека и понатаму да продолжиш за исто така. Одлично. Јас би продолжила со разговорот во однос на тоа училиштето, знаеме дека соработува со многу институции, невладени организации. Вие сте носители или пак сте биле дел од одредени проекти кои што се реализираат заедно со учениците и исто така сте дел од Erasmus Plus програмата. Кои се вашите искуства и каква е визијата на училиштето во тој дел? Што значи да се биде надвор од работната средина во училиште и дали учениците на тој начин еве стекнуваат дополнителни знаења и вештини кои што пак ќе може да ги применат во наставата што се обавува во училиштето? Точно така, се тоа што опфативте во реалност е присутна. Нашето училиште во текот на цела година има во наставни активности и соработка со владини и невладини организации, реализација на проекти од областта на сите струки, опфатени сите ученици. Кај учениците има многу позитивни искуства и едно моје лично искуство е дека едни ученици носиш на проект, а сосема нови ученици враќаш во училиште. Значи, бенефитите се големи и во однос на стручноста на учениците, на надоградување на нивните знаења и вештини како и компетенции над наставната програма која што се реализира во училиштето, а исто така и градењето како личност и припремањето на учениците за да продолжат понатаму со својот живот.
Значи, со реализација на самите себе, затоа што со тај, овие проекти, едноставно, учениците добиваат други светогледи. Да, но во континуитет, да, во континуитет и исто така би спомнала и во нашата струка, значи во нашиот сектор текстил, кожа и слични производи, континуирано во текот на целата година се реализираат такви во наставни активности, значи се изработуваат различни предмети текстилни за подарување, за хуманитарни цели, учествуваме во модни реви, вие ги спомнавте предходно на почетокот. Имавме една модна ревија во училиштето, меѓутоа учествувавме и на еден настан кој што е на едно попрофесионално ниво, модна ревија во Битола, во офицерски дом, организирана од наши колеги, од текстилната струка, од Битола, заедно со продукција Божилович, имавме една многу убава модна ревија на која што, за која што учениците изработува креации за познати дами. Значи, и во овој момент би го искористила да се заблагодарам на Миријана Ванчева и Ателје М за венчаници и моден дизајнер со кој што соработуваме, затоа што на таков начин на учениците му ги представуваме, му го представуваме дизајнерскиот начин на изработка на облека, кој што е различен од сирското производство, за кое што исто така имаат можност учениците да го научат. И изработивме две креации за две познати дами, Андријана Дуковска, виолончелистка, и Весна Столовска, собственик на туристичка агенција Лион Олимпик. И беше едно убаво доживување, едно големо искуство за учениците, за да видат како изгледа една модна ревија, убаво организирана, и за нив е едно многу големо искуство. Да, значи во секаков сегмент, значи проекти Еразмус проекти, значи кои што се реализираат надвор од нашата држава, и проекти кои што се реализираат на локално ниво во нашата држава или во нашиот град. Значи и секогаш сме расположени за соработка, значи за да соработуваме во различни проекти. Верувам дека активна е и училишната заедница или младински клуб, не знам, веќе секаде различно се вика во училиштата, бидејќи кога бевме присутни на отворениот ден, имаше многу убава музика во живо од учениците таму, значи има можност креативноста да се покажува на различен начин, а вие сте тука да го возможите тоа. Воедно да напоменам дека училиштето има добиено вредни награди и признанија на домашно национално ниво, но и на меѓународно. Штета што како медиуми некогаш сме запознати, а некогаш не, за сите достигнувања кои што ги имате заедно со учениците, но се надевам дека учебната година што следи ќе биде малку попродуктивна во тој дел. Она што би сакала да го напоменам на крајот од овој разговор е да кажеме во однос на уписите. Значи, започнуваат на 20-ти, на електронски начин ќе биде. Исто така потребно е документација да приложат учениците заедно со родителите. Ќе трае овој уписен рок 5 дена, но ајде нешто подетално и поконкретно во делот на обезбедување документи и во делот на тоа што училиштето нуди како помош за родителите и учениците при уписите. Уписите, првиот уписен рок е од 20 до 25 јуни до 15 часот. Предходните денови е подолг периодот, тоа е за електронското пријавување. Учениците можат да се пријават нели сами, меѓутоа кај нас има тим на професори кои што ќе бидат задолжени да му помогнат на учениците кои што не можат сами да аплицираат, да му помогнат да аплицираат. Значи слободно нека дојдат во училиштето во тој период и нашите професори ќе му помогнат да аплицираат. Нормално за таа работа треба да се ги знаат пасвордите од Teams. Веројатно веќе се запознаени. Носењето на документација е на 20, 24 и 25 јуни. Значи во тој период учениците можат да ги носат документите во училиштето. Потоа има ранг листа
ќе бидат објавени кои ученици се примени, потоа ќе следува вториот уписен рок, и тој е во 1. и 2. јули и третиот во август, мислам дека 24. август беше, значи за учениците кои што нема да се запишат никаде, постои и трета можност да аплицираат во некој од училишта. Значи во секој случај ќе имаме тим на професори, слободно нека дојдат, значи ќе бидат, ќе му се помогни да можат да аплицираат и се да му се објасни нормално кој што треба. Уште едно прашање во однос на поените. Дали поените за упис во одредена, во одреден сектор се намалуваат во вториот уписен рок или тоа е границата минимална која што е запишана сега и нема измени во тој дел, да речеме за одредени струки и занимања, односно одредени сектори каде што еве не мора да биде и толку висока таа граница на поени. Освен во здравствената за сите профили, значи таму нема намалување на поените, 70 поени остануваат, независно дали ќе биде пополнето или не пополнето за вториот уписен рок. За останатите струки ќе бидат намалени. Тоа одлучува наставничкиот совет, 5 поени, 10 поени, значи во зависност од потребите или кој уписен рок е. Значи за останатите за сите ќе има, освен за здравствената струка, за сите три. Да, за сите три профили таму нема намалување на поените. За другите, значи ќе имаат можност и тие со помалку поени да влезат во вториот уписен рок. Вашите очекувања за крај во однос на уписите, дали очекувате голем интерес во однос на поедини сектори и занимања и која е вашата порака еве до учениците кои што за неколку денови веќе ќе дојдат во вашето училиште и ќе бараат да бидат запишани и дел од оваа образовна институција? Пораката за овој сектор текстил, кожа и слични производи е учениците нека ја донесат својата креативност, ние од нив ќе направиме модни креатори, модни дизајнери, дигитални модни креатори, затоа што средното образование во оваа струка представува врата во светот на модата. Учениците кои што се заинтересирани ги очекуваме да бидат дел од нашиот тим и заедно да се дружиме, да се надоградуваме, учиме и да видиме креативни. За секторот геологија, рударство и металургија, значи посакувам да дојдат учениците, сите што се љубители на природата и на истражувањето, да дојдат кај нас, заедно да истражуваме, да експлоатираме, да правиме многу нешта и нормално да им посакам среќа, бидејќи поздравот нели во рударството е среќно, среќно на сите ученици и посакувам дека интересот ќе биде подобар за разлика од претходните години. Сепак има што да се научи овде, значи има каде да се вработат, има што да се понуди, значи во овој сектор. Нашето училиште сепак се води со мотото денес ученик утре стручњак, така да и ние очекуваме да се запиши доволен број на ученици. Нашата професија, да речиме, сепак е хумана професија, значи за сите оние кои што сакаат да бидат хумани во иднина, да му помогнат и на останатите, ги очекуваме на уписите. Дали имаш ти порака до деветоделенците кои што ќе избираат занимања, зошто би го избрале токму Средното општинско училиште Ѓорче Петров? Па пред се затоа што е добро опремено, може многу да научат преку многу практична настава и сепак, како што каже професорка, денес ученик утре стручњак, да ќе можат, ќе изгледат со многу знаење од училиштето. Ви благодарам на сите, навистина ми беше задоволство од разговорот и јас многу научив, а верувам дека сите оние кои што ќе се запишат во Средното општинско училиште Ѓорче Петров ќе имаат и теоретски и практични знаења, ќе можат да продолжат на факултет или доколку сакаат да бидат свои на своето, односно да бидат предприемачи за нечи, тоа ќе можат да го сторат преку знаењата стекнати токму во ова училиште. Благодарам. Благодарам.